Боречка вечер во организација на боречкиот клуб Спартак се одржа во ресторанот Аледар во Кочани. Македонските ветерани во борење се собраа со една цел – средба и размена на искуства и идеи за продолжување и развивање на борењето во државата, како и разговор за тоа борењето да се подигне на повисоко ниво и како да поголема мотивираност на младите да се занимаваат со овој спорт. На средбата присутни беа скоро сите поранешни борачи, ветерани од Македонија и дел од Бугарија и пошироко, и голем број тренери и познати имиња во борењето, како што се Шабан Трстена, Насе Насев, Ванчо Чифлиганец, кои истакнаа дека се радуваат што постојат вакви средби со цел афирмација и уште поголемо развивање на борењето во државата. Конкретно за боречкиот клуб Спартак рекоа дека исфрли голем број вистински борачи и дека и понатаму не смее да се губи надеж. Треба поранешните успеси да се повторат, но за да биде тоа, не треба само да има ентузијасти, туку треба и да се подигне свеста кај спонзорите за овозможување услови да се постигнат големи успеси на државни и европски првенства. Најпрво честитки за оваа организација во повод 60 години од големиот боречки клуб Спартак од Кочани. Тоа беше голем клуб во Југославија, во Македонија. Единствено боречки клуб Спартак се бореше во градскумски стил на ниво на Југославија, а во слободниот стил останатите 10 боречки клубови. Морам да кажам дека се многу пријатно чувствувам, затоа што пред 50 години сум учествувал во Кочани, гледајќи ги сите спортски манифестации во борење, Спартак Кочани, и сврли многу великани, многу легенди во борењето. Пред се, мислам дека големиот спортист борач Владко Соколов, кој беше 8 на Олимпијата во Атланта 2006 година, втор вице шампион на младинско светско првенство. Овде исто така на 5 беше во Олимпијата нашиот покојни Коце Ефремов, а исто така не можам да заборавам кога олимпискиот шампион и вице светскиот шампион Сретен Дамјановиќ, кога беше во грчко-римски стил, туширан од нашата спортска македонска и кочанска легенда на боречкиот клуб Спартак од страна на Дипче Нешев. Многу борачи исфрли спортисти Кочани и мислам тука ќе бидеме некоректни, не скромни, ако не го истакнеме големиот спортски стратег во борењето, а тоа е тренерот, борачот, тренерот, селекторот и директор на Македонски олимписки комитет, а тоа е господин Насе Насев. Сакам да кажам дека боречки клуб Спартак од Кочани беше наш репер како може врвни резултати да остварат. Борењето во Кочани почна 59-та формиран како секција во Партизан, а од 62-та како клуб Спартак. И тој Спартак потоа стана неколку пати државен првак, првак во грчко-римски, во Сојузна лига во грчко-римски, во Европскиот куп, еднаш втори, еднаш трети, и тоа беше голем резултат и Спартак го сакаше цело Кочани повеќе од тоа. Сега, овој пат, оваа манифестација ме подсетува на сите догаѓаи што беа досега и сум среќен што се организира. Едноставно сакам само да ја порачам и на овие присутните што се од борење и на оние кои не се од борење, ама имат некаква функција да се зафатат уште понатаму да работат со програма и Спартак да се врате на старите време. Тоа е мојата препорака и јас разговарам и со борачите, и со тренерите, и со раководството и сакам да му го повратиме сјајот на Спартак. На средбата беа доделени благодарници и дипломи на познатите имиња во борењето, а дел од нив одржаа и говор и го истакнаа значењето на спортот во државата и како до негова поголема афирмација. Средбата заврши со дружба, музика и оро до доцните вечерни часови.